Со импровизиран напад на градот и традиционалниот огномет, вечерва Прилепќе ја одбележи 81 годишнината од подигнувањето на востанието против фашистичкиот окупатор. Револуцијата започнува со убиство на стражарот на бугарскиот учестак. Во истиот момент, друга група пак на партизани го нападја затворот во Прилеп, а третата група ги прекинува телефонските врски и електричната инсталација, за да не може воениот гарнизон во Прилеп да биде информиран за нападот. 11. октомври е символот на македонскиот непокор и прво ослободително востание кое на крајот резултирало со создавање на самостојна македонска држава. Според историчарот Рубин Белчевски, вработен во Завод и музеј Прилеп и кустос во Мемориалниот музеј, партизаните многу добро знаеле за што се борат, а тоа е самостојна и независна македонска држава. Изјавите од типот дека Македонија и македонците ги измислил Тито биле провокации и невистини. Својот континуитет НОП го има од илинденскиот период, а како доказ за тоа е што партизаните кои што го нападнали участакот се дел од одредот кој што се вика Гоце Делчев, а голем број од нив имале прекари по нашите познати војводи и комити. Овие, јас ги нарекувам втори илинденци, многу добро знаеле за што се борат. Секако дека ако оние илинденци од 1903 се бореле во борбата со турскиот непријател за своја држава, за своји права, за своја слобода и државност, овие сакале истото да го остварат и неслучајно давале имена на илинденци, односно на револуционирот илинденскиот период. Ја го спомнав одредот Гоце Делчев. Меѓутоа, битолскиот одред се нарекува Даме Груев. Крушевскиот одред се нарекува Питугули. Прекарите кои што ги носат, како Кузмено Сифовски Питу, Јоске Јордановски Сандански, Спасите Мелковски Карев, Тајко Бошковски Тарцан и Линденски, значи, тие алудираат на тоа дека тие се продолжувачи на револуционерниот тод на линденците, кои се борат за слобода, за социјална права, за своја држава. Граѓаните велат дека за жал ние денес не го продолжуваме достојно делото на илинденците и партизаните, затоа што сме дозволиле да се распродава нашата историја и идентитет, а политичарите за овие 30 години не создали услови за да младите гледаат перспектива тука и се иселувале масовно во странство. Нашите татковци, дедовци ќе се превртува во гробот. Зошто? Каде ја гледаш каде? Грешката гледам во нашата влада. Прифатише со повара бугарите. Ништо свое. Ние си имаме историја. Зошто да му дадам историјата на бугарите? Нема потреба. И на крај крајава и да не влеземе во Европска унија, и секако че оди години нема да влеземе, може уште 30-40 години нема да влеземе, а ние се че се распродаваме нашата историја македонска. Не најдовне вас која или вođа која ќе не води напред во иднината. Значи тоа е, значи младиве бега не ошо што нема пари, пример, бега и за пари бега нормално. Али на местата што ги чува овие, што се на вас сега, тие се неписмени луѓе. Сето е со платени дипломи. Овие се квалитетни деца, сите бега. Во возрадата моја 45 деца се заминати доктори, инженери. Само возрадата моја. Однос со Бугарија можам да речам дека е многу лоша работата, бидејќи се меша во нашите домашни работи и со нивните клубови уште полошо постапува. Утре одбележувањето на празникот продолжува со полагање на свежо цвеќе и оддавање почит на спомениците на Методи Јандонов Ченто, Кузман Јосифовски Питу, Алејата на Великаните и криптата на могилата, каде почиваат останките на околу 600 партизани.